Почитувани добровечер. Вечерашен гостин во емисијата Став е раководителот на Одделението за сектор и култура при Обштина Куманово, господинот Цоки Ристовски. Господине Ристовски, добровечер и благодарам што прифативте да бидете гостин во нашата емисија. Добровечер, да ги поздравам гледачите на телевизијата Пулс. Традиционално, како и секоја година, и ова Обштина Куманово со низа активности ќе ги одбележи деновите на градот. Неделава веќе започнаа да се одржуваат некои манифестации. Што може да ни кажете по овој повод? Значи, Обштина Куманово, односно секторот за култура и спорт, како и секоја година и оваа година во годишната програма за култура за 2016 година ги има предвидено програмата за одбележување на 11 ноември, позната кај нас или кај граѓаните како програма ноемвриски денови. Обично ноемвриските денови почнуваат нели на почетокот на ноември и траат некаде околу две недели. Како и секоја година, и оваа година имаме традиционални некои културни спортски манифестации кои што се одржуваат во чест на 11 ноември. Така да обично во минатите неколку години почнуваме со некоја програма која што ја организираат во изведба на Сдруженијето на пензионерите на Куманово преку нивното културно-уметничко друштво Ѓоко Симоновски, и оваа година, значи вчера во театарот дадава престава Шути Рогати. Потоа, за гледачите, сакам да кажам дека ние имаме неколку спортски надпревари или манифестации, како што е традиционалната велосипедска трка, турнирот во мал футбол за пехарот 11 ноември, кој што го доделува градоначалникот на Обштина Куманово, потоа пинг-понг турнирот, во боречките вештини имаме ова година, имаме значи, семинар во айкидо и имаме боречки вештини во кикбокс. Значи тоа е околу и атлетска, оваа година имаме и атлетска трка. Од она е традиционално нели на 10 спрема 11 значи ноќта организираме мега концерт со некоја позната музичка звезда и нели полагањето на свежот цвеќе на 11 ноември на денот на градот на спомен Костурницата. Тоа се и оваа година планираме така празнични вечери, бидејќи петок и сабота, да организираме нешто, празничните вечери да минат во стилот на белите ноќи. Да. Централната манифестација или концертот, кој е планирано да настапи? Значи, кој што предмалко реков, значи, традиционалниот концерт на 10 навечер, кој што го велиме како мега концерт, оваа година ќе настапи српската група Милиграм, со почеток во 21 часот на градскиот плоштад. Предмалку заборавив да кажам, значи од културните манифестации уште значи се нели отворањето на неколку ликовни изложби. Пред концертот ние ќе отвориме традиционалната ликовна изложба на кумановските уметници, а предходниот ден на 9 имаме отворање на ликовна изложба на Карпино. Таа е една позната исто така ликовна колонија, која што се одржува нели во летниот период, а ликовна колонија се одржува во летниот период, а изложбата е секоја година неколку дена пред или во чест на градот 11 денот на градот 11 ноември. Да. Што ќе биде различно во одбележувањето во споредба со претходните години, дали има некоја новост? Па оваа година се договоривме или ќе возобновиме атлетската трка, која што се има одржувано во изминатите декади, односно, значи, пред 90-та година се одржувало атлетска трка, каде тоа е како, не, како него е полумаратон, 5000 метри, значи, оваа година, после 20-тина години, оваа трка ќе ја возобновиме, таа ќе имаме прво неколку, така да кажам, почетни трки на ученици или на младинци на 600 и на 800 метри, а главната трка ќе биде нели во машка и во женска конкуренција, за жените 3000 метри, за мажите 5000 метри. Таа ќе биде кружна трка и ќе стартува од площадот, односно тука од пред хотелот Кристал. Дали сметате дека премногу простор како да е оставен за спортските манифестации? Дали така беше и предходните години? Па не, секоја година е, да не кажем, различно, се зависи малку и од финансиските средства и од програмата која што
нели е зацртана, предвидена во оние годишни програми. За жал, ние во изминатиот период малку се наоѓаме во една финансиска ситуација која што не е многу поволна за Општина Куманово, и вие сами знаете, медиумите, кога ќе кажам самите, мислам на медиумите, а и по широката јавност, дека Општина Куманово во изминатите 5 години, 3 години беше под блокада, одредени финансиски средства, нели по судски пат се беа одзимани, и нормално Општината мораше да се прилагоди на оние финансиски средства со кои располага. Кога се ти прилагодуваш на оние финансиски средства со кои што располагаат, а не со кои што ги ти остваруваш или ги реализираш, нормално дека секторите во Општината морат да ја сведат активноста на по-ниско ниво, или на нивото на кое што дозволуваат финансиските средства. Да. Ги споменавте новост, мислам дека ова година ќе бидат и празничните вечери. Советот на Општина Куманово треба да донесе одлука за празничните вечери, да им се продолжи работа на угостителските објекти во трајање од 2 часа, за да можат, нели, така, нели, познати кај народ како бели ноќи, да може да се продолжи работното време, за да може Општина Куманово да организира некои културни манифестации. Тоа ќе биде претежно од тип за младите, препратена со музика од диџеи, и нешто планираме, може би некој културно-уметничко читање на некоја поезија, проза. Значи, така да, нели, за младите да го почувствуваат малку празникот во подолг временски период, односно во ноќните часови да имаме одредени културни манифестации. Ова се ќе биде изведено на градскиот площад? Па ова нешто е предвидено на, така да кажам, на помалиот градски площад, тоа дека пред Центра за култура, нешто на градскиот площад, односно едноставно угостителските објекти, можете и самите угостителски објекти, нели, да направат или да припремат некоја иннина подолга програма, затоа што, нели, ќе им се дозволи да го продолжат работното време во, да кажем така, утринските или ноќните часови, подолго од тоа што, нели, законот го дозволува, до спрема, значи 2 часа повеќе да може да работат. Да. Кој се ќе биде присутен на свеченото одбележување? Знаеме, претходните години имаше делегации од соседните држави, збратимините градови. Значи, Општина Куманово се има, значи, во изминатите, нели, неколку децени или години, Општина Куманово има некаде околу 15 или 20 збратимени градови и некаде на 10 градови пријатели, така ги. Значи, на кај што, со кој што имаме некој, да кажем, меморандум за соработка подпишано, кај што се уште немаме подпишано на за спретелјување, пријателство. И збратимувањето, значи, ние традиционално овие збратимени градови и градовите пријатели ги покануваме за денот на градот, и обично доаѓаат некаде околу над 10 на околу 15 делегации. Ние оваа година, значи, тие треба да ги потврдат своите делегации до 5 ноември. Неколку делегации се веќе има потврдено, значи отприлики ги очекуваме оние делегации од Бања Лука, Бјелина, Чукарица, Габрово, од Чорло, Турска, доаѓаат од Врање, Лесковац. Значи, од овие градови, нормално, една година, сега не знам дали ова година, од Драч и Валона, ние сме, нели, градовите од албанските градови Драч и Валона, и од Румунија имаме збратимување на збратимен град, кој што традиционално доаѓа, и оваа година и го очекуваме да дојде. За прв пат граѓаните ќе можат да проследат и општински надпревар во пливање, истиот ќе се одржи на новиот базен. Како што знае, нели, комуновски гледачи, ние го отворивме затворениот градски базен, каде што моментално изведуваме, нели, настав ниво, наставни активности на основните и средните училишта. За овој краток временски период, нели, не може нешто да се постигне во некои дисциплини, али одлучивме, еве, промотивно во неколку дисциплини да учествуваат нашите ученици од основни и средни училишта во неколку дисциплини, каде што ќе направиме едно како општински надпревар за учениците да ја покажат својата умешност во пливачките дисциплини. Тоа е предвидено на 7 со почеток во 18
Част ги повикам исто така граѓаните на Община Куманово, бидејќи нели имаме во горниот дел на затворениот базен трибини, може да дојдат и да го проследат овој настан. На колку средства од Обштинската каса ќе бидат одвоени за целосната манифестација? Па, финансиските средства што ќе ги одвои Община Куманово се од по повеќе основи. Значи, јас можам да кажем от ова од програмата за култура, бидејќи овие спортски манифестации кои што се нели наведени во програмата за 11 ноември се од програмата за спорт преку Сојузот на спортови, од програмата за култура и нели оние другите околу свечената седница на Советот на Општина Куманово, тие се од ставката или од програмата на Советот на Општина Куманово. Нема да се одвојат некои финансиски средства во висина некаде од прилике, мислам збирно кога ќе се соберат, некаде мислам дека околу измеѓу 800 околу 900 000 денари за сите спортски, културни и свечената седница пречекот на делегациите на гостите. Мислам дека некаде околу 900 000 грубо би изнесувало финансиските средства кои што ќе се потрошат за ноемвриските денови. Да. На концерто дали ќе настапи само српскиот бенд или ќе има и предгрупи, може би локални бендови? Па, моментално сме во разговори со некои локални бендови, односно пејачи кои што естрадни уметници кои што ќе настапат со една кратка минутажа, се уште не е нешто договорено попрецизно со нив, така да во изминатиот период најверојатно до понеделник или вторник ќе знаеме кој ќе настапи во некако предгрупа или е така нели да се запази или да им се даде можност на нашите локални естрадни уметници да настапат за денот на градот. Празнувањето и овој пат нема да помине без традиционалната ноемвриска награда. Веќе заврши конкурсот. Задоволни ли сте од интересот за ова или најпрестижно општинско признание? Признанието што го најголемото признание или на Општина Куманово, односно ноемвриската награда е во надлежност на комисијата за доделување на награди и признанија при Советот на Општина Куманово. Јас тука не би сакал нешто многу да се упуштам, односно да зборувам, бидејќи советниците се избрани од граѓаните и тие имат една друга функција, него сега можем само да кажем дека ова година имаме 17 пријави за ноемвриската награда. Традиционално се доделуваат на поединци и на правни лица во повеќе области, културата, спортот, стопанството. Комисијата не знам точно кога има закажено состанок, значи таа ќе одлучи на кого или какви награди ќе додели. Во принцип, мислам дека моето мислење е дека сме задоволни од предлозите кои што ги има доставено граѓаните или институциите до комисијата за доделување на ноемвриската награда. Како раководител на Одделението за спорт и култура, задоволни ли сте од бројот на манифестации кои во текот на годината се одржуваат во градот? За жал морам да кажам дека не сум задоволен. Може би некој ќе мисли дека или дека еве јас бидејќи сум или раководител треба или што јас не треба да преземам и зошто не преземам во врска со културните манифестации. Значи и пред малку реков, значи овие културни манифестации што ги организираме, мораме да се вклопиме во тие финансиски средства со кои што располага Општина Куманово. Ние имаме барање од различни здружења на граѓани од областта на културата или одредени поединци кои што нели во оваа област се признаени, познати и кои што предлагаат или сакаат да дадат свој придонес во културниот живот на граѓаните на Куманово, каде што со еден дел од финансиски средства и Општина Куманово ќе треба нели да ги поддржи или да им помогне. Но, за жал, ние мораме некои такви предлози, да не кажем, да ги одбиеме или да не ги ставиме во програмата за култура, се заради нели ограничените финансиски средства. Се надевам дека набргу ќе излеземе од ова ситуација и дека во наредниот период ќе има повеќе финансиски средства за културата, каде што ќе можеме и да ја збогатиме програмата, а и нормално да вклучиме програми или некои културни манифестации од повеќе дејности на културата, од повеќе области на културата. Да.
Обштината и оваа година продолжи со субвенционирање на трошоците за вода и смет на социјално загрозени граѓани. Мислам дека јавниот градски превоз постои дел. Колку луѓе уживаат во овие бенефити? Добро, ова прашање не е баш директно во мојата надлежност. Јас, нели, како раководител на Одделението за култура и спорт, сум во слопот на секторот за култура и спорт, социјална заштита и здравствена заштита. Не ги знам точно податоците или некои, можам нешто нормално, бидејќи во тој исти сектор работим и делот тие области нешто и покривам. Значи, во изминатите неколку години, Советот на Општина Куманово во својот буџет предвидува, нели, субвенционирање на комуналните трошоци, ѓубрарина, воданина, вода и градскиот јавен превоз за категориите кои што се, нели, од социјално загрозените, тоа се, нели, стечајците, лицата со постојана парична помош и социјална парична помош што примат, каде што општината има соработка на и со меѓуопштинскиот центар за социјални работи. Јас од прилике само можам да кажам, значи, за јавниот градски превоз мислам дека некаде околу 250 лица користат јавен градски превоз, а некаде околу 1500 лица од посите овие категории добива субвенции од за комуналните дејности. Од прилике грубо сакам да ја кажам бројката, не ја знам точно конкретно која е бројката. Тоа го работат, значи, колегите и колешките од Одделението за социјална заштита, здравствена заштита, кое што е во истиот сектор каде што и јас. Вие сте и председател на Комисијата за проценка на штети. Неколку пати побилни врнежи, Комановци беа поплавени, Комисијата излегуваше на терен, правеше проценки. Обештетени ли се овие жители? За жал, во 2015 година Општина Куманово беше зафатена со невреме и со порани дождови, каде што реките Пчиња и Кумановка, Липковка беа неколку пати се излеваа од речните корита и нанесува штета на граѓаните на Општина Куманово. Значи, Општина Куманово и јас како председател на Комисијата за проценка на штети излеговме на терен, направивме од проценка по методологијата која што ја предвидува владата на Република Македонија. И тие документи, односно проценки, беа испратени до владината комисија, каде што во законот стои дека владата на Република Македонија треба да ги обештети граѓаните со посебни одлуки за секоја општина посебно. За жал, во изминатиот период, по онаа методологија која што беше предвидена, неколку пати, значи, јас како Општинска комисија за проценка на штети со Републичката, односно владината комисија, имавме така недоразбирање, него до прецизирање или до поплумувањето на формуларите и едно така 5-6 месеци да ги дубаво средиме документите, помина одредено време и во тој временски период дел од граѓаните доаѓа кај мене лично и се интересира до каде е процедурата или до каде е постапката, односно кога ќе бидат обештетени. Од оваа година, значи некаде од мај-јуни месец, кога последен пат се испратени документите и каде што се прифатени од страна на владената комисија, комисијата при влада на Република Македонија, каде што повеќе немаат забелешки. Од тука натаму мислам дека се уште владата нема донесена одлука за обештетување на граѓаните на општина Куманово, бидејќи во изминатиот период за неколку општини имаше донесено одлука за обештетување во некои општини. Колку што јас имам информации, се уште нема донесено одлука за обештетување на граѓаните на општина Куманово. Најверојатно делот граѓаните на општина Куманово можеби не можеби сигурно ги очекуваат финансиските средства, тие можеби не се некои големи, али и колку толку нешто ќе им помогна за да ги санираат штетите кои што ги претрпеле од невремето кое што беше, нели, зафатено општината Куманово. Вие сте и подпредседател на Сојузот на борци на Општина Куманово. Задоволни ли сте од односот на државата кон овие народни херои? Па добро, сега како, нели, активен член и подпредседател на Сојузот на борците на народно-ослободителната и фашистичка војна, ние како преседателство и нормално овие борците кои што се, нели, се уште живи, односно учесниците во народно-ослободителна борба, во изминатите неколку години сме реагирали писмено, усмено, до државните институции и овдека до Општина Куманово, а и до Министерството за култура и до Завод за заштита на спомениците, односно Конзерваторскиот центар, каде што е во надлежност спомениците, да ги одреди да санираат, бидејќи
во изминатите неколку години, само и вие знаете дека спомен Костурница во 2-3 наврати беше на вандалски начин оштетена. Ние побаравме оштетувањето да се санира, да влезат во годишните програми на Министерството за култура и во Завод за заштита на спомениците и Конзерваторскиот центар. Министерството не ги става, значи, за реконструкција или реставрација на овие спомен обележи. Иначе, за граѓаните, би сакал да кажем, значи, според законот за културното наследство и заштита на спомениците, значи, спомениците има две категории, спомен обележија и мемориални споменици. Мемориалните споменици од типот на каде што е припаѓа спомен Костурницата, споменикот на площадот пред Центарот за култура се од републички ранг и уште неколку такви имаме, пет има во Обштина Куманово, и тие се во директна надлежност на Министерството за култура, односно на државата. А спомен бистите, спомен плочите, тоа се во надлежност на Обштина Куманово и тие, значи, овие две државни институции треба да се грижат за одржувањето на овие споменици. Сојузот на борците, значи, во изминатите неколку години, не е настав и на мислење дека државните институции не се бринат или не за овие споменици, така да... Зошто надлежните не покажуваат интерес за... Значи... Кој е нивниот одговор? Нивниот одговор е секојаш дека ќе бидете вклучени во наредната година во програмата, или сега за оваа година се предвидени други споменици да се реконструираат или да се изградат. Тоа се отприлике нивните одговори, или одговорите се во принцип не директни, значи се, кога ќе добиеш одговор, значи не посочува нешто по-конкретно, него се обшти одговори. Значи, ние како Сојуз на борците немаме против да се градат и други споменици, али сакаме овие споменици кои што се од народно-ослободителниот и фашистичката војна, каде што, нели, долговечниот сон на македонскиот народ е реализиран по овие во антифашистичка коалиција, нели, на 2 август, каде што се ставени темелите на современата македонска држава, дека треба малку државата повеќе да даде, да покаже сенс или интерес за одржување на овие споменици. Колку членови број Сојузот на борците? Значи, Сојузот на борците од народно-ослободителна фашистичка војна и граѓаните продолжувачите на традициите, број некаде околу 850-900 члена. За жал, нели, биолошкиот фактор си го прави своето, ние во нашите редови се помалку имаме учесници во народно-ослободителната борба, или, да кажем така, борците кои што земале учество, бидејќи живите луѓето кои што учествувале во народно-ослободителната борба, тие веќе се во крајот на деветата или во десетата деценија од својот живот, и се неколку во Обштина Куманово. Ние имаме, да не кажем така, среќен, или пошто градот е град првоборец, ние имаме голем дел, нели, партизански единици и борци кои што директно учествувале во народно-ослободителната борба. И имаме, нели, своевремено, значи, Сојузот на борците некаде околу 5000 членови борци кои што директно учествувале во борбите. Сега нормално борачката организација, или поголемиот дел на борачката организација, се од редовите на граѓани продолжувачите на традициите на народно-ослободителната и антифашистичката војна. Да. Сојузот продолжува со одбележување на најзначајните датуми од историјата. Што се ви е предвидено во програмата во текот на годината? Значи, Обштинскиот одбор на Сојузот на борците на Куманово, како и сите, нели, да не кажем, сдруженија, донесуваат своја годишна програма. Во таа годишна програма, значи, ние ги одбележуваме поистакнатите настани кои што се случиле во народно-ослободителната борба, нели, починјачи од борбата на Пеница 13 јануари, па се до сега, значи, до крајот на оваа година ќе ни остане да ја одбележиме борбата на Дренак на 10 спрема 11 декември. Ова одбележување го е во организација, или во организација на Сдруженијето на Военно-полицијски ветерани, али во соработка со Сојузот на борците. Значи,
да не ги повторувам сега целокупната програма или настаните, значи ние од одредени историски настани кои што се поврзани директно со нели со народноосвободителни антифашистичката војна 41-45, некаде отприлике 30-ти на настани такви ги има кои што ги одбележува Сојузот на борците на територија на општина Куманово, ги одбележуваме и им даваме значење, придонес за нели за помладите генерации да ги да не се заборават овие настани кои што нели имаат историско значење и за градот Куманово, а и за Република Македонија. Господине Ристовски, ви благодарам што одвоивте време и што бевте гостин во емисијата Став. Благодарам и на вас, на вашата покана и секојаш Општина Куманово или Сектор за култура за овие теми е спремна да учествува и да даде свој принос. Почитувани гледачи, тоа беше се за вечерва. Останете на Телевизија Плюс.